Во Македонија постојат стотици државни и локални институции за кои речиси никој не знае ниту дека постојат. Така наречените фантом предпријатија основани од владата или општините фигурираат во системот, вработените земаат плата и тоа од народни пари, а никој не знае што работат. Дали навистина се продуктивни, вршат некоја дејност од интерес за граѓаните или пак административците само клатат врата, а земаат плата и тоа со решение за вработување добиено по партиски клуч. Ретко за која од овие институции може да се најде извештај за нивната работа, а на прсти се бројат оние кои имаат собствени интернет страници на кои ги презентираат своите активности. Една од институциите која изминативе неколку години предизвика најмногу револт кај населението беше Националната агенција за нуклеарни технологии. Кога била формирана, оваа агенција била основана за да развие технологии и истражувања во областа на нуклеарната физика, физиката на елементарни честици, како и апликации за користење во медицината и енергетиката. Нема информации ниту дали вработените нешто сработиле, ниту во која друга установа се префрлени. Со народни пари се одело на службени патувања, им се давале хонорари на членовите на управниот одбор, се купувале теписи. И толку, агенцијата не фигурира во последниот извештај на Министерството за администрација, па предпоставуваме дека повеќе не постои. Во извештајот од 2021 стои дека бројот на институции во јавниот сектор е зголемен за 14 за една година. При тоа биле формирани 19 нови институции, додека 5 биле згаснати, укинати или трансформирани. Од вкупно 1346 институции, 8 имаат само раководно лице, во 32 нема вработени, а во 24 нема ниту раководно лице, ниту вработени. На прашањата на Алфа за тоа кои се новите органи, зошто некои повеќе не постојат, и каде може да се видат годишните извештаи за сработеното, досега одговор нема од надлежното Министерство за администрација. Меѓу институциите со еден вработен има најмногу компании формирани од општините, па така може да се види дека во комуналните предпријатија во градско и центар Жупа има само еден вработен. Нејасно е дали управителот и самиот го собира сметот или пак има ангажирано хонорарци кои не се наведени во извештајот од надлежното министерство. Постојат и јавни предпријатија за гасификација без вработени. Агенцијата за регулирање на железнички сектор број 2 лица, а регулаторната комисија за домување тројца. 6 луѓе работат во управата за електронско здравство, која е надлежна за управување со системот за закажување прегледи Мој термин, кој често не функционира и е преоптоварен. Еден позитивен пример е непознатата дирекција за радиациона сигурност, која има веб страница на која има многу информации за низа активности на незините 8 вработени. 155 институции имаат до 10 вработени. Сепак има примери на луѓе што земаат плата на места кои не функционираат. Таков случај е детското одморалиште Берово. Токму некои од детските одморалишта, ученички домови, домови на култура низ помалите градови се само делумно функционални. На пример, во јавните културни останови во Скопје се којдневно се организираат многу изложби, представи и концерти, а вработените добиваат иста плата како оние во на пример Валандово, Дебар и Пехчево, кои организираат само неколку настани годишно. Министрите за администрација низ годините признаваа дека некои институции се нефункционални, дека некои треба да се укинат или пак да се спојат оние со слични надлежности, но сепак со одредени исклучоци, тоа не се случи во посакуваниот обем. Во извештајот на Министерството јасно стои информацијата дека на 1 јануари годинава во јавниот сектор работеле 132.000 лица. За една година се вработиле дополнителни 905 административци.